Православните христијани денеска го празнуваат христијанскиот празник Ѓурѓовден, кој воедно е и патрон на Кочанската црква. По тој повод, утрово верници од Кочани го посетија црковниот храм и се помолија за здравје на најблиските. Со утрената богослужба чиноначалствуваше митрополитот Брегалнички, господин Иларион, кој на сите верници им го честита големиот христијански празник посветен на Свети Георги Ѓурѓовден. Честит празникот, посветен на светиот великомаченик и победоносец Ѓорги. Го молиме постојано, секој пат да се моли за родот човечки, за мир и благосостојба, за здравје и по неговите молитви Господ Бог, заради милоста своја, да не чува од секакви искушенија, од секакви болести и напасти, да ни дарува духовна сила, духовна енергија, да можеме да ги победиме сите искушенија, сите допуштенија и да го прославуваме постојано воскреснатиот Бог, благодарејќи му за преголемата негова милост и човеколюбие што го прави за човечкиот род. Во христијанските записи стои дека Свети Георги беше родом од Кападокија. Со Христос се запозна во својот дом. Кога татко му пострада за Христа и прими маченички венец, тој и мајка му се преселија во Палестина. Момчето порасна и стапи во војската на 20-годишна возраст, дојде до чинот трибунал. Како таков му служеше на императорот Диоклецијан. Кога Диоклецијан почна да ги гони христијаните, младиот трибунал самиот објави дека е христијанин. Почнаа разни тешки измачувања, но великомаченикот истраја во сите нив, а благодета Божја му помагаше и го исцелуваше.